Ново Село има нов в.д. градоначалник. Советникот на СДСМ, Горан Цветков, кој од затворањето на градоначалникот Боро Стојчев ја извршуваше оваа функција, ќе продолжи да управува со општината до одржувањето на идните локални избори. Рокот од 6 месеци за избор на нов градоначалник на Ново Село истекува до крајот на пролетта 2019, а според најавите најверојатно ќе се одржат заедно со претседателските. Ново Село остана без градоначалник на почетокот од јули годинава, кога полицијата го фати во шверц на цигари Стојчев. Беше осуден на 18 месеци затвор, но подоцна казната му се намали на 6 месеци. Од нив одлежа само 5 и веќе е на слобода. Од струмичкиот затвор го пуштија еден месец порано поради добро поведение. Освен што избраа нов в.д. градоначалник, советниците на Ново Село на вчерашната последна седница за оваа година го донесоа и буџетот за 2019. Со 8 гласови за, советниците го изгласаа буџетот кој изнесува 188 милиони 746 илјади денари, од кои 57 милиони 639 илјади се основен буџет на општината.